Почитувани сограѓани, се наоѓаме пред објектот Тифани, кој што асоцира на една позната њујоршка јувелирница. Позади ова убаво име се крие еден непријатен факт, а тоа е дека главната сообраќајна артерија, сообраќајница во Скопје, булеварот Партизански одреди, поради оваа зграда е направен слепо црево. Значи, целиот сообраќај се одвива по булеварот Гоце Делчев, улицата Даме Груев и улицата Димитрија Чуповски. Со ова се губи драгоцено време на граѓаните, се губат нивните нерви, се зголемува загадувањето во градот кој што онака е енормно, а исто така се зголемени трошоците за гориво на граѓаните. Се наоѓаме пред местото каде што беше објектот Беко, еден од најмаркантните претставници на постмодерната во Скопје, место во кое поминавме како деца еден од најсреќните моменти, кај што прв пат пиевме највкусно какао од апарат, кај што имаше најубави детски реквизити и кој што беше култно место во градот. Сега моментално претставува едно од најголемите загадувачи во центарот на Скопје, поточно во Малиот Ринг. При изградбата нема никакви стандарди, тоест најголем проблем се не миењето на возилата од гумите на камионите при ископот. Затоа предлагаме, претходното име на овој објект беше Плаза, ова место да стане градска плаза и тука да не се гради никаков објект, туку да се направи еден убав урбан плоштад. Се наоѓаме пред градилиштето на објектот со уште едно ексклузивно име, наречен Даймонд, а кој што претставува во моментот најголемиот загадувач на територијата не само на општина Центар, туку на цел град Скопје. И тука не важат никакви еколошки и санитарни стандарди, затоа ние, како Граѓанско-демократска унија, предлагаме до градоначалникот на општина Центар да донесе мораториум за градење во текот на грејната сезона, кога е и најголемо загадувањето во градот, особено на подрачјето на Малиот и Големиот Ринг. Ви благодарам.